Ова е една од најлошите работи, стварно. Да се разбудиш од кома, што генерално е добро, супер е. Но, ако се разбудиш од кома, во Македонија е многу лошо. Слушай сега зошто. Например, замислете си ситуацијава. Ти паѓа во кома. Се буди после 15 години во Македонија. Не знае ништо и се случи ова. Еве една мини драма. Која е година, бе? Смири се, докторот. 2015 е орета. 15 години сум во кома. Смири се, окей, се, окей. Кажи ми брзо, езде, суште се на власт. Не се, ВМРО се на власт. Любчо, а? Знаев дека ќе дое на власт, а го зафркава они од К-15. А, нема веќе К-15, они не постојат. Како ги нема, бе? А шо има на телевизија, бе? Па серии има на телевизија. Како серии? Беверли Хилс има пријатели, Рейчел, Леша Рос. А, не, имаме Фатма Гюл, Солзите на баба ти има, Малото памукче. Тој вели, бе, знаев дека, ама не вели, ајден ја нема, ја затвори, ајден. Па која сеја приватна телевизија, бе? Па Ситала е приватна. Ситала? Лила е уште таму, Лата се уште таму. Па добро, да, Лата с Лила, да, уште се таму. Добро е. Барем има некој баланс, Лата се за СДС, МТВ Гарант влече на кај... Што е? Што е? Што мафташ? Па Латас, не за... Па кој е со СДС? Дарио. Кој Дарио, бе? Пејачот. Па не е веќе пејач, сега работи во One. Во што? Во One, тоа порано беше Космофон. Космо, што? Космофон. Мобилен оператор. Мобилен? Мобилен, бе, да, за мобилни телефони. Како има мобилни телефони? Си носите телефони со вас, така? Да, бе, со камери има, све на нив, интернет. Шо е тоа интернет, бе? Абе, сите компјутери у светот се поврзани, тоа е интернет. Абе, зашто се разбудив? Зашто? И тоа не е се, пазите. 2015 година, автоматски, влегува полицаец. Изволте казна за прерано будење од кома, 250 евра. Евра? И докторот му вика, евра, тоа ти се 500 марки. Дајте ми брзо цигара да се смирам. Забрането е пушење сегде, освен на отворено, ако сакаш да одиш. Добро, шо прајте кога сте нервозни? Па пишуваме статуси на Facebook и се караме со сите други ненормални, како нас. Facebook, ти да видиш тоа што. Чека вака. Дај ми, докторе, една ракија, те молам да се смирам, ќе побудалам. Не смееме алкохол после 7. Добро, цигари не смее, алкохол не смее. Шо прајте навечер, бе, луѓе? Трето дете правиме.